Прибирањето во политичката сцена во Македонија не се новина, навикнати сме низ годините на се и се, што но се чини последната вест за укрупнувањето на владината коалиција како бомба одекна во македонската јавност, токму затоа што се работи за една политичка партија, која што релативно нова на македонската сцена, релативно нели, направи бум од албанскиот блок, но и последно беше во коалиција со опозицијата, поточно со ВМРО-ДПМНЕ. Како сега одеднаш оваа партија од коалиција со ВМРО-ДПМНЕ ќе оди во коалиција со СДСМ. Ова денеска ќе го прашаме мојот гостинот во А1ОН, господинот Арбен Таравари. Ви благодарам што се одзовте на поканата. Ја слушнавте најавата како бомба одекна. До вчера бевте еден од главните критизери на оваа владеачка сега гарнитура, меѓутоа еве сега најави дека можеби ќе бидете и нивни партнери. Зошто? Пукна тиквата во ВМРО-ДПМНЕ или пак видовте интереси во СДСМ сега одеднаш? Пред се ви благодарам на поканата и ви благодарам на можноста. Интересна е политичката сцена во Македонија дефинитивно последно време. Точно е тоа дека ние сме најголемите критизери на оваа власт, не од сега, туку од 2017 година. Вие знаете дека после изборите во 2016 година ние бевме во влада со овие партии кои што се се уште на власт. 4 месеци водевме едно министерство и неколку директорски места. Успеавме за тие 4 месеци да покажеме дека поинаку знаеме и можеме да владееме, односно да раководиме со одредени институции. Најверојатно да ја отфрлам скромноста, памтите дека со Министерството за здравство успеавме само за 4 месеци да поминеме довербата на во Министерството за здравство да биде повеќе отколку тогашниот премиер господинот Заев, кој што беше во кулминација на својата да речам политичка кариера. И после тоа видовме дека ништо не се смени. Едноставно се си продолжуваше исто, само се смени тогаш ја кажував место Никола, сега е Зоран и се продолжува се исто. И, не штедевте зборови за да абсолютно да, криминална и така натаму. За сѐ. Сѐ што било, и ја не тргам ни еден збор од тоа што е кажано и продолжувам повторно да мислам дека оваа влада е далеку од очекувањата кои што беа од граѓаните во 2016-17 година и 2020 година. Што се смени сега за да сега ќе повторно седнете на маса? Значи, тоа што се случува последната година посебно, од февруари 2022 година, многу работи се сменија во светот. Веќе се е некако поларизирано, некако црно и бело, после зборам, мислам на инвазијата на Русија во Украина. Економскиот шок, енергетската криза, другите збиднувања и случувања што се случуваат во регионот. Во Црна Гора, во Косово и во Србија, секаде ври. Во Бугарија, секаде некако е нестабилно и несигурно. Почна скринингот на Македонија од минатата година, што ние бевме поддржувачи, знаете, и кога беше преспанскиот договор, Алијанса за албанците беше во опозиција, ги поддржа, и кога беше референдумот, беше активна за преспанскиот договор, и за скринингот повторно покажавме дека тука сме кога треба, да изгласаме се што треба. Знаете, францускиот предлог немаше да помине во парламент доколку не беше Алијанса за албанците, со нашите 8 пратеници направивме 68, ќе беа со 60 гласови. И во оваа ситуација мислиме дека е многу битно Албанија и Македонија да не се расцепат. Што мислам да не се расцепат? Да не се случи Албанија да ги продолжи преговорите, а ние имаме еден услов, за жал, еден услов кој што е болен за повеќето наши сограѓани македонци, а кога е болен за нив и ние го осетјаме тоа, значи целата држава пати од тоа. Меѓутоа, тоа е неизбежен момент за да продолжиме понатаму. Не би сакале да се случи Албанија во ноември да се ги продолжи преговорите, Македонија да остане меѓу државите кои што немаат преговори, а тоа се Босна и Херцеговина, Косово, и Македонија ќе биде третата држава која што воопшто нема. Црна Гора има преговори, Србија е во преговори, Албанија ќе биде во преговори, Бугарија, знаете, и Грција веќе се делови, односно членки на Европска Унија.
Тоа, знаете, во Босна и Херцеговина се случува Српска република. Во Косово е проблемот со заедница. Во Македонија веќе последните, од јуни минатата година, 2022 година, веќе има, да речам, избиви на едно чудно однесување на опозицијските партии, македонски зборам овде сега мислам, тоа на ВМРО и Левица, некако како да се радикализираат. Сега мора да знам, ве попрашам, Левица знам, е виновникот, вие сте во комплексу? Ја знам дека сите ние како политички партии тежнееме да имаме што повеќе гласачи, што повеќе поддржувачи. Ние со ВМРО ДПМН соработувавме точно за локалните избори 2021 година. Тие не поддржаа во пет општини, ние во Скопје, меѓутоа и во други општини. Дури велат и дека ви донеле победа во некој од тие општини, односно точно е тоа, не го негирам. Тоа исто како ние што помогнавме во Јегуновци, во Скопје и во многу други општини кои што не би ги спомнал, меѓутоа тоа беа такви беа околностите. Меѓутоа во тој период, 6 месечен пред изборите, зборам за локалните 2021 година, господинот Мицковски кажуваше дека многу му е воопшто 20% од уставот за албанскиот јазик може да се тргне. Тоа е една изјава негова во за часописот КОХ на албански јазик. Исто дека дека жали дека се случило, изразува жалење за 27 април и денеска имаме поднесување на закон од ВМРО ДПМН за да се ослободат сите тие кои што беа организатори и тие што го организира 27 април. Исто така кажуваш дека фундамент на оваа држава е со животот, што се согласуваме апсолутно. И денеска има една чудна албанофобија меѓу левица, ја разбираме таква си функционира, анти-НАТО, про-Русија, анти-Европска унија, анти-све. И некако во одредена таргет група на луѓе тоа пали и поминува и си гледаат луѓето дека тоа може да се врви. Тоа ви запречи кај... Не. Ние се дистанциравме од ВМРО од кога почна протестите во јуни или јули беше 2022 година, кога се дистанциравме од Данела Арсовска. Значи и... Данела е виновникот за... Не, баш Данела, видете, и во другите општини кај што соработувавме со ВМРО, јас гледам дека повеќе има вработувања и им помагаат на членовите на ДУИ, отколку на Алијанса за албанците. Така да, јас не би ги анализирал, тоа е нивен став, тие си прават стратегија за својата партија. Меѓутоа, ние со вакви ставови на ВМРО едноставно е невозможно да се соработува. Невозможно е и во иднина да се оправдаме кај нашето членство дека или генерално кај албанците дека можеме да седнеме и со оваа партија можеме да тераме нешто понатаму. Меѓутоа, сега морам да прашам пред, во јавни... пред ова морам уште 2-3 реченици. Слободно. Минатата година излеговме со знаевме дека и сме го кажале дека оваа влада направи огромна грешка со францускиот предлог што не беше поинклузивна и потранспарентна. Барем во тие екипи кои што преговараа требаше да има и членови на ВМРО, тоа продолжувам да го кажувам. Сега ќе бевме во многу полесна фаза и цел тој процес требаше да биде потранспарентен кон обичниот граѓанин, посебно македонец, кон сите, меѓутоа посебно кон македонците. И ние излеговме тогаш со, ако се сеќавате, јас имав колумна за експертска влада или за техничка влада. Што би било тоа? Сеопфатна влада, која што би била, би имала европска агенда и за точките кои што се за наше започнување на преговори, да бидеме унифицирани, а за другото ќе се критикуваме без никаков проблем. И тоа сме го кажали и на ВМРО ДПМН. Лично јас сум разговарал дека не е лоша идејата да размислуваме во овој правец. Меѓутоа ВМРО одбива секакви понуди, дури јавно кажав, не сум го разговарал со нив. Ајде, ние не влегуваме во влада, сме биле критизери и стварно ни е многу тешко да влеземе со одредени гарнитури за кои што имаме лош став, лошо мислење. Меѓутоа, ајде да си дадеме рака, да седнеме и да се договориме да ги започнеме уставните промени, одиме на предвремени избори и после тоа се затвараат уставните промени, или треба неколку етапи. И тоа е неприфатливо.
За нас е многу тешко веќе да се размислува со вакви ставови на ВМРО да седнеме и да се договориме за нешто. Така. Меѓутоа вие кажавте, затоа имавме сигнали од партиите кои што се на власт дека добро би било да се биде дел од власта. Ние им кажавме и јавно им кажувам, можеме да поддржиме и од опозиција како. Не ли мислите дека со оваа изјава си пукате во нога и си ја намалувате цената при овие преговори? Воопшто, не ни е воопшто битно кадровски. Воопшто не ни е битно. Зошто тогаш Ковачевски би ве ставил да бидете дел од владата, кога знаете како ќе го поддржите или мислите дека да се осигура? Ние им кажавме и во преговорите што ги имавме пред 3 дена дека не мора by default алијанса да биде во власта. Меѓутоа, ако земе одредени обврски и биде дел од власта, ние сакаме да имаме и одредени институции со кои што ќе раководиме. Нели првата точка за која што разговаравме и тоа подолго и пошироко беше антикорупција и правна држава. Кукли не би прифатили да бидеме во власта, тоа е сигурно, ќе ги подржиме. Малцинска нема, сега не знам колку пратеници имат и да имаат 64, повторно ние би ги подржале овие следни 6 месеци, меѓутоа под никаков услов не би прифатили да влеземе во владата колку тоа да биде кукли кои што ќе седат и само ќе гласаат кога ќе треба. Меѓутоа, свесни сте дека во јавноста секогаш кога ќе се седне на маса се разговара за коалиција, јавноста има наум дека ова е пазар, односно борба за фотели, министерски места и директорски места, тоа така е, вие сепак имате некои барања. Јас знам дека перцепцијата е таква, меѓутоа, ако го гледаме комплетно целиот мозаик, односно целиот регион, не е баш така. Јас знам дека мене ми е најтешко од сите, посебно за тоа што сум бил страшен критизер и на господинот Ахмет и продолжувам да бидам, и на господинот Заев со Ковачевски. Веднаш изјавивте дека никогаш не може да се случи да сте на иста маса во иста коалиција со ДУИ и партија која што е криминална како ДУИ. Тоа сум го кажал во почеток на 2021 година. Така сум размислувал и повторно мислам дека е многу тешко за нас. Меѓутоа, знаете, кога зборувате со повеќе фактори кои што се релевантни и ви кажуваат дека не секогаш треба само партијата да ви биде императив, туку граѓанинот, процесот, државата, тогаш ви е небитно за себе. Верувајте, искрено, јас сум универзитетски професор и ништо не ми значи утре и да знам дека за ова партијата, ако се намали, а има шанси да се намали како партија за Алијанса за Албанци со влегување во влада, сум подготвен да се тргнам да дојде некој друг, да се ја продолжам професијата, немам никаков проблем. Меѓутоа, да знам дека позади себе оставив нешто добро, што државата ќе си тера и моите и нашите деца ќе живеат поспокојно, ќе имаат барем поголема сигурност во оваа држава, како за НАТО тогаш кога гласавме од опозиција. Меѓутоа, кога има сега војни на секаде и потенцијални шанси да има и други избивања и во регионот, ние сме си спокојни, спиеме мирно и знаеме дека сме членка на НАТО и тоа многу ни значи на сите кои што живееме тука. Меѓутоа, морам да направам паралела. Сега верите дека основно, приоритетно ви е борба против криминалот, корупцијата и така натака, тоа ви останува. А од друга страна, во некој од вашите изјави од 2021 па и предходно, велевте дека ДУИ е метастазиран во сите институции, сериозна закана за функционирање на цел обществен систем, дека има убиства, кражби, криминално, никој ништо не може. Се уште го имате ова мислење, тогаш говоревте дека ДУИ мора да се отстрани, тешко ќе биде дури отстранувањето затоа што се метастазирани. Апсолутно. Го мислам истото, ДУИ е метастазирано ни сите институции поради континуирана власт околу 20 години. Знаете, во македонскиот политички блок од тогаш се сменети најмалку 6 или 7 премиери. Почнувајќи од кој беше Хари Костов или пред него кој беше. ДУИ се секогаш во коалиција со некој што е на власт. ДУИ не се менува воопшто и тоа не е здраво ниту за ДУИ, ниту за општеството, ниту за албанците, ниту за македонците. И продолжувам да мислам. Ја мислам дека овој потек на Алијанса за албанците катализира многу процеси во сите партии. Пред се во ДУИ.
Не можам добро да ве разберам, дека вие сега велите дека правите со власта, повеќе со СДСМ, за интересите на државата, а некако како да минимизирате дека сепак ќе сте со ДУИ на иста намаса во иста коалиција. Што би можеле друго да кажеме, освен дека со влегување, ако земеме одредени обврски, ја ви велам, не е завршена работа ова. И наскоро ние ќе го кажеме дефинитивното. Не е чудо за неколку дена да кажеме не влегуваме, ве поддржуваме. Значи, воопшто не е дефинитивно. Ако влегуваме со ДУИ, ние ќе бидеме, значи, нема да бидеме заедно со ДУИ во сите институции. Оние институции што ќе ги раководи Алијанса за албанците, ние треба во рокот 6 до 9 месеци, толку има до избори, не повеќе, да покажеме како со Министерството за здравство од 2017 година, дека има разлика. Може и поинаку. И има луѓе кои што не се по секоја цена да бидат во власт, било што да се случува во државата. Ја мислам дека имаме такви човечки ресурси, имаме капацитет и знаеме и можеме. Затоа, ако земеме одредени институции, ќе го покажеме. Ќе се обидеме да го покажеме тоа. Ако не, поинаку, како кукли, сигурно не ве влегуваме, ќе ги поддржиме како малцинска влада, нека си тераат, ќе обезбедиме тоа што добиваме сигнали од повеќе значајни фактори за мене, дека две работи добиваме од сите сигнали. Не е добро за државата 2023 година да биде изборна година. Со поддржување на малцинска влада тоа ќе го покажеме кон тие што инсистираат и, според мене, го мислат доброто на државата. И второ, да дадеме максимум што можеме да ги започнеме преговорите. И во тој правец ќе дадеме колку што можеме поддршка. Меѓутоа, да се а знам дека перцепцијата е таква, вие влегувате со ДУИ и вие сте исти. Меѓутоа, ја мислам дека... Кадо вчера велевте дека се најголемото зло... Ама не, повторно, ја мислам дека најголемото зло на албанскиот народ кој што живее во Македонија е ДУИ поради партизација на институции, поради инфилтрирање во сите институции, поради политизирање на се што има институционално. И мислам дека како што можеме од надвор да помогнеме од опозиција да се промени власта, бидејќи е здраво за општеството, така можеме можеби и од внатре. Видете, 2017-та кога се одлучивме ние да бидеме дел од владата, имавме огромни критики, дури повеќе од колку што имаме сега. Меѓутоа ние бевме одлучни, ја знаевме нашата трајекторија, знаевме кај одиме, кај влегуваме и што сакаме да направиме. И ја мислам за тие 3,5 месеци, 100 дена влада, успеавме да покажеме какви квалитети имаме и во локалните избори 2017, 1 јуни беше владата, октомври беа избори. Успеавме од 36.000 да стигнеме до 54.000 гласови. Реков дека се брзо растечка партија, така го кажав и на почетокот. Така да, од секаква ситуација ја продолжувам да мислам дека може да се даде допринос и да се критикува и од внатре, а од надвор не се ни дискутира дека ако имало некој... Може да очекуваме вакви слични изјави како што имавте во минатото и секако, кога ќе бидете на маса со нив? И секако. Дека транспарентно ќе критикувате доколку секако, нешто? Секако. Вчера имавме, вчера или завчера, да не грешам, за Transparency International, за перцепција на индексот за перцепција на корупција. Македонија повторно е со Етиопија со на 86-то место, повторно излеговме и повторно и да бидеме дел од власта и да имаме наши луѓе кои што ќе сгрешат, ќе покажеме како треба да се постапува кон луѓето кои што сгрешили. Ние сме тука ќе видиме дали тоа ќе биде така, се надеваме дека изборувате вистината. Ваша е главната задача да не коригирате. Така. Меѓутоа сега мора да ве прашам, говорите за европскиот пат на Македонија, говорите дека тоа е целата единствена цел, меѓутоа еве денеска стигна еден вид обвинување до вас и до вашата партија од Изет Меджити, односно од огнените од ДУИ, дека ова не е спасување на европскиот пат на Македонија, туку директно е спасување на Артан Груби кој за кој што тие велат дека мора да се тргне од ДУИ. Ваш коментар на овие обвинувања? Убаво прашање. Господинот Бејта кажува дека влегувањето на Алијанса за албанците ја расцепува тотално ДУИ. Господинот Изет Меджити кажува дека ние со нашето влегување ја спасуваме ДУИ. Ја не знам сега кој има право, едниот или другиот. Ние во партијата сме седнале, сме анализирале,
тоа долго и широко, сме побарали и од други држави да ни направат свот анализа во ваква ситуација, што добиваме, што губиме, што се предности, што се недостатоци, јасни свот анализи. И ние ја знаеме нашата цел, воопшто не се мешаме што се случува кај нив. Не се дел од пазарот, сакате да Апсолутно кажете. Не, апсолутно никако. Меѓутоа знам дека доколку не почне овие разговори, не преговори, разговори за влегување на Алијанса за албанците, оние ќе беа пак заедно и има шанси повторно да бидат заедно. Нели, знаете, ова е приказно од пред две години, излегуваат, влегуваат, пак излегуваат, пак се враќаат. Ние сме му дали шанса на повеќе пратеници од ДУИ кои што беа незадоволни, кои што разговараа со нас, им сме дали шанса, ајде, и тоа пред февруари 2022 година зборува, ајде, доколку сте незадоволни, покренете иницијатива за недоверба на Артен Груби или на владата. Ние сме тука. Ние сме опозиција да ви помогнеме да си ги решите проблемите. Во оваква ситуација, ако ги слушате пет луѓе од огнената група, имаат пет различни изјави, кои што воопшто не се компатибилни една со друга. И јас стварно не знам дали ние помагаме или катализираме расцеп во ДУИ, или сме патарица на Артан групи. Меѓутоа, мене пред се и над се, ми е битно државата да биде стабилна, да нема случувања кои што би дестабилизирале. Второ, да ги започнеме преговорите и тој граѓанин кој што е обичен, кој што размислува дали да се оди или да се продолжи да се живее тука. Меѓутоа, нормално, си размислувам и за иднината на мојата партија која што ја раководам последните 3-4 месеци. Да. Морам да ве прашам и за другата страна, односно другата перцепција за сите овие случувања. Имаше една перцепција дека вие ќе ја спасувате или сте раскол во ДУИ, нели? Меѓутоа, другата страна кој има една перцепција помеѓу македонските граѓани, ќе ја кажам буквално како што ја велат, дека секогаш кога се работи за албанските интереси, албанските партии, колку и да се поделени на власт и опозиција и колку да се критикуваат, тогаш седнуваат нама се и се едно, за разлика од македонските партии кои што загуша се фаќаат и за арно и за лошо што се вели. И дека сето ова сега се прави, дека се гледа обид при отворањето на Уставот, вие веќе кажавте дека се надевате на почит од страна на македонските партии за отстранување на она 20% што го говорат јазикот на албанскиот јазик, туку да стои македонскиот и албанскиот јазик заедно. Дали и тоа може би случај? Видете, јас би сакал во моментот да можеме четите поголеми партии во Македонија да седеме сите заедно. Значи и ВМРО, и СДСМ, и ДУИ, и Алијанса. Да седнеме и да се договориме за европската перспектива на државата. Да се придржиме само за вклучување и започнување на преговори да бидеме унифицирани. За другото се критикуваме. Ја доколку успе ова, може председателот да го организира Пендаровски, да не викне и ајде да направиме како што беше во Хрватска, како што беше во Словенија. Во таков случај Алијанса нема што бара во владата, воопшто. И во тој момент ние би ги прекинале сите разговори со владата, би ги поддржале за Европската агента, за другото продолжуваме да се критикуваме. Господинот Рама не викна на една вечера, знаете, која што почна овде 1500 конспирации, зашто не викнал. Така, дека сте биле на Аминот. Меѓутоа, не. Јас да ви кажам, една порака беше негова, дека Албанија не би сакала Македонија да се отцепи, да не ги започнеме заедно преговорите. Тоа ќе има лошо влијание и врз Албанија, меѓутоа и врз Македонија. Меѓу другото, анализиравме ситуации како Албанија 2022 лобирала и кај Бугарија и кај Европската Унија по секоја цена да скринингот започне заедно. И бараше од сите нас, без разлика која е позиција и која е опозиција. Ве молам, подржете Европската агенда. Значи, направете се што можете да се случи евентуално уставни промени или што треба да подржувате. Без разлика која партија е дел од власта или претендира или не, или е во опозиција. И сите кои што бевме тука, со некои, ја со господинот Ахмет и не сум се видел, од лидерската средба што го организира Шековачевски, никогаш. Уште една средба се имавме пред две недели во Гостивар. Не сум се видел, седнавме и ова беше главната порака на господинот Рама.
Јас мислам дека господинот Рама има право. Не е убаво за државата да остане меѓу трите држави кои што двете држави други кои што имаат мислам сериозни проблеми кои што можат да направат и регионални немири. Не ни треба во Македонија, веќе останавме 1,3-4 милиони жители. Ако Албанија продолжува, Македонија останува, ја мислам дека ќе има фрустрација, а со овој растечки национализам посебно иницирана од левица на која што со во кое што ОРО кажувам легува и ВМРО, не за друго, ја продолжувам да мислам дека ВМРО е проевропска партија. Меѓутоа, за да таргетира и за да освои што повеќе гласови, некако влегува во орото кое што не знаеме кај ќе не води. Така да, камо среќа да можеме четирите поголеми политички партии да седнеме, да се усогласиме, тогаш не би... И нас ни е многу полесно да бидеме опозиција, па и да одиме на предвремени избори оваа година, меѓутоа кој ќе имаме консензус за ова. Меѓутоа, вие кажавте дека имате неколку услови, пет услови, ако не грешам, за вратување во владата. Дали еден од услови да станува овој кој што го кажавте, да се избрише 20%? За 20% јас сум разговарал лично, значи и во лидерската средба го иницирав ова, и со господинот Мицковски, меѓутоа и со господинот Заев и со господинот Ковачевски. Начелно, ни еден од нив не кажува дека тоа му пречи нешто. Значи, господинот Мицковски 2021 година имаше колумна, или не, интервју, пишано интервју, дека не му пречи тоа. Господинот Ковачевски го кажа тоа јавно, господинот Заев го кажа. Ја не мислам дека тоа е нешто пречка и за обичниот мој сограѓанин македонец. Ја мислам дека меѓу нас, кои што сме обични граѓани, немаме предрасуди и конспирации. Си се почитуваме. Ја знам повеќе македонци во Гостивар кои што зборат прекрасно и албански и турски. И не им пречи тоа. Како што сите граѓани зборат. Да го карактеризира ова како еве го користите. Ја знам дека одредени центри кои што не им мислат добро на Македонија, иако албанскиот јазик е официјален во Македонија. Дали ќе стои јазик на 20% или ќе биде албански јазик, истото. Ја очекувам и го кажувам нон-стоп тоа и јавно. Очекувам почит од моите сограѓани македонци. Да речат, не мора вашиот јазик да биде 20%, туку да се стои како албански јазик. Ништо друго. И ја не гледам нешто, меѓутоа не би сакал ова да биде пречка за понатаму да речат, поради 20% не го менуваме уставот и за бугарите. Не би сакал тоа да биде пречка. Би го повлекле тога што барање. Ма не. Ја очекувам тие да рефлектираат и да покажат како што ние се обидуваме нон-стопот и заедно живееме. Тука сме. Нема бегање од едни од други. Мораме да се тераме заедно. А ја знам дека обични граѓани македонци немаат ништо против. Знам дека и ВМРО-СДСМ нема ништо против 20%. Едноставно сега ние сме во година на избори и секој сака да се поентира, а за жал, како кај албанците, така и кај македонците, постојат одредени групи на луѓе кои што се, да речам, поемотивни, некако како да им одземаш нешто. Со албанскиот јазик, дали ќе биде јазик на 20%? Мене лично ја не би прифатил да биде македонскиот јазик, да биде јазик на 70% и на 60%. Мислам дека не е достоинствено. Како што мислам и за албанскиот јазик, не е достоинствено да биде 20%. Нека биде јазик на тие што го зборат. Ние сме покажале толеранција во општина Гостивар. Таму турци има 12%, таму официјален јазик е и турски јазик. Ромите ми побараа ромското знаме да биде официјално, веќе и во мојата, во нашата општина во Гостивар стои ромското знаме. Значи, не би сакал да има... Дали стои македонското, морам да прашам, бидејќи за сите овие останат има обвинувања дека ете американското, албанското, но и тоа го немаме. Знаете како, знаете како, јас зборам и македонски, и албански, и турски, и многу сум горд на тоа. Често знаат, позади мене стојат трите знамења во општина, и македонското, државното, и албанското, и турското. Знаат да сечат само турското да стои, и така некои одредени центри, туркофил, некои ми кажат туркофоб. Ги имате трите знамења, намерно ви прават монтаж. Јас како дете памтам, пред општина поминував, и стоја знамето на Југославија, Македонија, Албанија и Турција. И тоа ми се убави спомени од детство. Си живеевме без никакви предрасуди едни кон други
Ја би посакал повторно како во мојот град и во мојата држава да се живееме сложни, да се разговараме за поубави училишта, за подобри болници, да за подобри патишта. На да. Так. Сега сепак имате некои барања, а медиумите истрчаа кога започнаа сите овие разговори, преговори со бројки колку барате, 3 министерски места, 5 министерски места, 20 директори и така натака. Вие демантиравте дека имате разговарано, меѓутоа потенциравте дека мислите дека во Министерството за здравство имате кадар. Вие бевте министер за здравство, сте од Фелата. Имате конкретно за тоа министерство некој на ум, вие или? Не, воопшто не отворивме таа тема, не стигнавме до кадровските решенија. Јас не сатакам да бидам дволичен. Многу ми се битни и кадровските решенија. Пред се ми се програмските битни. Меѓутоа, не велам дека не, дека и кадровските ми се битни. Не сме разговарале воопшто за министерски и директорски места, меѓутоа, би сакал да раководиме со одредени институции, ако веќе влеземе таму, сме стигматизирани, губиме од рейтингот, ја би сакал да земеме одредени одговорности и да покажеме дека знаеме и можеме. Инаку кукли да ставиме, колку да има, да речам, бенефиции да имаат 50 луѓе или 30 луѓе, не ми треба тоа. По-добро би поддржали од надвор, нека имаат влада како што е. Здравство, вие таргет? Видете, имаме многу доктори во партијата, тоа е несомнено, иако... И во фамилијата, морам да кажам. И во фамилијата, да, минимум 5 доктори имам први братучеди. Меѓутоа, не е целта да бидат од фамилијата. Би сакал да ставиме човек кој што може да раководи и знае да раководи. Меѓутоа, не мора само Министерство за здравство, било која институција. Нон-стоп кажуваме дека имаме многу добри кадри и навистина имаме. Би сакале да демонстрираме следните 7, 8, 9 месеци колку има до идните избори, дека имаме капацитет и знаеме да раководиме како што треба. Вие не би претендирале, рековте дека не останувате мене, при тоа? Мене граѓаните на Гостивар 2021 година октомври ме изгласа, мислам дека е некоректно и неодговорно да се остави мандатот, да се биде нешто друго. На крајот на краиштата, јас поминав све, и министер бев, и градоначалник, се и председател на партија. Немам друго што би сакал да бидам. Едноставно, ако можам нешто, да оставам убави спомени позади мене, тоа ми е битно. Било кога да завршам со политика, ќе се вратам во мојата професија, која што секојдневно ја работам и сега кога сум градоначалник, и кога бев министер. Кога се седнува на маса, колку и да се каже дека не е пазар, кога ќе се дојде до поделба на места е пазар, ајде една хипотетичка ситуација, се договорите за се останато, програмскиот дел и така натака, и дојдете до поделба на местата, и од страна на СДСМ и ДУИ ви бинат понудени некој таму треторазредни директорски места или ова, дали тоа би било причина за да кажете не? Не, дефинитивно да. Значи, колку што ми се битни програмските цели, побитни да речам, меѓутоа битни ми се и кадровските решенија. Јас кажав и во почетокот на нашиот разговор дека не би сакале да бидеме кукли внатре. Ја често сум кажувал дека од ДУИ министрите, пратениците се некако кукли, гласачка машинерија. Доколку земеме обврски, се стигматизираме дека влегуваме во една влада за која што постојат 1000 прашалници, како функционираат, и полно стотици скандали, ја би сакал да имаме и кадри кои што ќе раководат и ќе покажат во рок од овие 6 до 9 месеци дека знаат и умеат да раководат поинаку. Инаку не би прифатил, подобро ќе поддржиме малцинска влада, отколку да бидеме кукли во одредена влада кај што само ќе ги пополниме одредени места. Ви кажав и преска, не е битно 50 луѓе да се да бидат комотни. И ќе спомнувате дека треба да се направат нови институции кои што ќе го следат криминалот. Дали наум вие некоја од тие институции, да речеме антикорупцијска или не знам? Не антикорупцијска, тоа е комисија која што се избира еднаш на 5 години ако не, или на 4 години. Меѓутоа, одредени институции, како што се УЈП, Царина, одредени инспекции, одредени позиции во полиција, дефинитивно. Ние во преговорите и најбитна, ние борба против криминал и корупција и функционирање правна држава, тогаш ништо не сме направили ако ни едно од овие институции не ги раководиме. Која е целта тогаш?
која е логиката на нашето влегување? Така. Споменавте дека вие ќе бидете оние пратеници кои што ќе зголемат бројката на сегашната владеачка коалиција со надеж да се дојде до бројката потребна од 80. Ова прашање ве како за крај нека биде. Дека сепак недостасуваат едно 6-7 луѓе, да речеме плюс-минус, нели 6 меѓутоа не се знае и од оваа страна. Вие споменавте дека во некои ваши разговори порано со вашиот тогашен коалиционен партнер ВМРО ДПМН сте дошла до сознание дека дел и од нивните пратеници не се задоволни, односно сакаат да поддржат европскиот пат, односно сметаат дека ова што се случи односно со отварањето на Устав Бугарија не е некој проблем. Е сега прашање, дали може би тоа ви е картата за влез во владата да му дадете информација на Ковачевски на кој пратеници од ВМРО да не може да удри и дали мислите дека може да се случи она што се случи минатиот пат со преминувањето на осумината за гласање? Јас мислам дека тие методи кои што се користеа за преспанскиот не би требало да се користи. Да се користат. Јас продолжувам да мислам дека, бидејќи комуницирам редовно со луѓе, не само пратеници, луѓе кои што се и членови на ВМРО и на СДСМ, и на обичен граѓанин кој што воопшто не е во ниједна партија, продолжувам да мислам дека, не мислам, тоа се перцепција од што ми кажуваат луѓето од ВМРО, дека има луѓе во ВМРО кои што мислат дека не е убаво ова што вака... Ке му шепнете на Ковачевски кој? Не, немам пратеник имиња на пратеници никогаш, меѓутоа знам дека внатре има незадоволство. Има луѓе кои што мислат дека не е во ред да се поентира само да се размислува на рейтингот, а од друга страна ќе дојдат во позиција 2024 година, ете, победуваат избори, што ќе прават? Ревизија на договорот, ако е ревизија на договорот, тоа ќе ни требаат исто, ќе ни се случи Букуреш 2008 година. Уште 5 до 10 години. И нема да остане ни милион луѓе во Македонија. Така да има критична маса во ВМРО. Ја мислам дека оваа иницијатива наша за разговори и преговори, без разлика како ќе завршат, акцелирира многу процеси и катализира многу процеси во многу партии. Како до шесте, ако не биде, како со преспанскиот? Не знам како, меѓутоа знам дека и инсистирав и продолжувам да инсистирам, или председателот или премиерот треба да седне повторно, да се изнајде решение. Идеално би било председателот Пендаровски да ги свика четите партии и да побара приоритетна агенда за Европа, која би ги поддржале сите, без разлика од и властите ќе се менуваат. Процесот на преговори може да трае 5, 6, 10 години, не знам колку, иако на брза лента може да се случи и 2030, 2030 година да се случат Македонија да биде дел од Европската Унија. Меѓутоа, да не се случи утре СДСМ да го прави истото што го прави ВМРО. Затоа, освен председателот на државата, ја не гледам друг авторитет кој што може да седне и да побара, да речам, приоритетна агенда од сите четири партии. За се се критикуваме, за оваа сме унифицирани. Иако се менуваат утре властите, ова да го истераме, а за другото ќе се критикуваме, ќе се бориме на избори, кој победува, победува. Ке ни откриете кога ќе знаеме за колку време, дали господине Таравари и Алијанса ќе бидат дел од владата или не? Наскоро, многу скоро, ние ќе кажеме, ја планирам идната недела да свикам централно председателство и да одлучиме дефинитивно. Или влегуваме, или поддржуваме од надвор. Што значи понудата ви е веќе намаса комплетна? Не. Овие денови екипите наши, генералните секретари на партиите на СДСМ и Алијанса за албанците, имаат задача да седнат и кадровски да ги отворат евентуалните решенија и наскоро да се седне и да се дефинира сме или не сме дел од владата. Мислам дека оваа приказна предолго трае и во последните 2-3 недели некако и не оштетува како партија, иако и влегувањето е оштетување, меѓутоа дефинитивно треба да се стави крај на... Да се знае кај сте, да. На која сте. Продолжуваме опозиција, поддржуваме малцинска влада или земаме одредени обврски, никако како кукли, туку како луѓе кои што ќе се обидат на период од 6 до 9 месеци да покажат нивни капацитети за раководење. Ви благодарам за гостувањето во емисијата на Еден Он. Ви благодарам што искрено одговоривте на прашањата. Ние како новинари нормално ќе ве повикаме на одговорно за кажаното дали ќе биде тоа така, влегли или не влегли во владата. Секако ви благодарам уште еднаш на поканата.
Ви благодарам што бевте со нас себе овие половина час, час со господинот Таравари. Интересни се случувањата на македонската политичка сцена, ако ништо друго не е досадно. Ние ќе следиме и понатаму што ќе се случува, а како што рече господинот Таравари, набрзо, значи идната недела би требале да знаеме дали ќе имаме поголема владина коалиција или ќе си остане опозицијата каква што е. Останете со А1.